Почитувани сограѓани, дозволете во името на Општинската организација на СДСМ Битола да ви се заблагодарам за вашето масовно присуство на синоќешниот митинг во Скопје, на кој присуствува над 70.000 граѓани од цела Македонија. Ниту лошото време, ниту дождот, ниту ветрот не ве спречија да дојдете, за што мора да ви се оддаде достојна почит. Вчерашното присуство на повеќе од 2000 битолчани говори за храброста на нашите сограѓани. Говори дека Битола не се плаши од заканите и уцените на Груевски и фамилијата. Синоќа покажавме како и левица, и десница, и центар можат да се сплотат во интерес на Македонија, во интерес на народот. Вчерашното ваше масовно присуство зборува и за тоа дека победничкиот караван Сојуз за иднината тргна и нема запирање. Пораката ја испративте вие, граѓаните на Република Македонија, а таа вели: заедно, сите ние, да му ставиме крај на расипничкиот тоталитарен режим на Груевски и фамилијата. Почитувани, вчерашната порака на протесниот митинг е јасна и недвосмислена. Откако сите видовме на какво дереџе Груевски ја донесе Македонија, неопходна е промена на генералниот курс на државата. Затоа, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, односно Сојуз на иднината, бара заедно со локалните избори да се одржат и парламентарни, на кои конечно ќе се одлучи за каква Македонија сме сите ние. За онаа на Груевски, закопана во балканската кал, или за оваа нашата, европска, демократска и просперитетна.